Дебатното кино «Контра кадар» секоја недела после проекцијата на избраниот филм организираат дебата за младите од Битола, токму за темата во истиот филм. Еден од филмовите беше и култниот «Blade Runner», ловец на репликанти, во режија на Ридли Скот. Вечер правиме проекција на филмот «Blade Runner» на Ридли Скот. Главна улога е Харизон Форд. Во филмот се опишува како естаблишментот ја злоупотребува технологијата да влие врз средината и врз нашите животи. Значи, послен филмот ќе имаме дискусија со Атлан Седику, магистар по политичка филозофија, и ќе дискутираме за нихилизмот на технокапитализмот. Значи, нихилизмот како девалвација на највисоките вредности, технологијата токму тоа го прави. Посебно кога естаблишментот ќе злоупотреби технологијата. Исто така ќе дискутираме за како технокапитализмот со новите гранки, т.е. биогенетиката, генетскиот инженеринг, кој ќе се стави во функција само на авторитетот на корпорациите, раѓа нови социјални патологии и неправди. Исто така продолжуваме со нашите дискусии наредниот четврток, го даваме филмот Detachment, таму ќе ни е дискутан Слободен индекс, значи дечките од Слободен индекс, а последниот четврток ќе даваме Хомичту Каталона, таму ќе ни се гости дечки од Шпанија и ќе ни објаснат алтернативниот живот во Барселона. Тема на дискусија беше нихилизмот на технокапитализмот, тоест асоциалноста, отуѓеноста на луѓето, пореметениот систем на вредности, индиферентноста кон општествените појави и слично. Гостин на проекцијата беше Артан Садику, магистер по политичка филозофија. Днеска да ја покарам на другарите од Контракадар, кои до сега успеале доста одржливо да продолжат со една таква активност која представува еден вид веќе традиција алтернативна во Битола, а мора исто така да се истакнем дека во другите градови не постојат такви иницијативи, па затоа исто така ми беше чест за денес да бидам гостин на денешната дискусија, во која после филмот Blade Runner ќе се потрудам да дадам некои мои гледишта за она зашто филмот кој избран за вечерва е важен и кои се главните поенти кои денеска ни укажуваат на можната иднина која не чека сите нас, ако глобални рамки, но исто така и регионални и локални рамки под инерција на оние глобални тенденции, ние подлегнеме под инерцијата на капиталот и на операциите на капиталот и огромните мултинационални корпорации без воспоставување на јаки механизми на демократска контрола врз таквите тенденции на корпорациите кои возмажуваат и бараат и наложуваат на владите кои сепак се на некој демократски начин избрани да ни намалат нивното влијание врз регулативите за обезбедување на работничките, човековите права, но исто така и зачувување на природната животна околина. Во филмот се работи за поранешен полицаец кој се враќа на своето старо работно место како резултат на неколку репликанти кои се враќаат во земјата со цел да го откријат својот создавач. Тоа се случува во Лос Анџелес, дистопија од корпоративни рекламирања, загадувања, летачки автомобили и репликанти, луѓе како андроиди со краток животен век, произведени во корпорацијата Тайрел. И оваа недела во дебатното кино, интересен филм.